Синдикалната организација број 15 члена, од кои тие 15 члена имаме преговорачки тим кој што се сретнуваме со работодавците за нашите права. У почетокот од 2000 година наваму почнавме со платата од 7400 најниската плата, а сега ни е 10.775 динара. Во тој дел имаме бонус, варијабила, и тоа значи дека сега моментално најмалата плата ни е од 17.000, а просечна плата уназад да се вратиме овие 5-6 месеци е од 30 до 32.000. Во делот на работниците за заштита се, како фирма, и кога се договоривме, што е по законот, ше се треба да ни се даде. Фирмата тоа го исполнува, и ако има некои проблеми, ние како синдикат преговараме, бараме, и во некои моменти имаме разбирање, во некои не, ама на крајот па наоѓаме заеднички јазик што треба да се заштитат во работниците. Во делот на исполнување на сите барања од страна на законската регулатива не се исполнети за работниците. Имавме подписан колективен договор, кој што тој колективен договор во цело се реализира. Сега имаме пак исто така инициатива и сме при крајот да го подпишеме колективниот договор. Во тој дел имаме служба за здравје, за заштита здравје, имаме и по законот и од синдикатот четворица луѓе, што така да соработка имаме со нив. Каде има потреба одиме заедничко, реагираме, што може у моментот да се реализира, че се реализира, што не може, се договараме од кога. Има проблеми, ама тие проблеми не сме дојдени до некои протести, ама тие проблеми за некое време ги решаваме во заеднички разговор, преговор и така. Има случаи и работници што се избркани од фирмата од страна на кражба, од страна на алкохол, кој што тоа не го дозволува. А работници кои за време на работа нешто сгрешили, се борам до крај за да не дојде до избркување на работници, туку некоја минимална казна и пада бидна работа.